Председателот на Советот на Општина Делчево Драган Маневски е во сериозен конфликт на интереси. Обвинија денес од тамошниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Маневски подпишал договор за адвокатски услуги со Здравствениот дом во Делчево, како и со две училишта во Делчево и Македонска Каменица. Нешто кое не смеел да го направи со што ја злоупотребил општинската функција и директно влегол во конфликт на интереси. Велат од опозиционата партија. Од друга страна, прозваниот Маневски изјави: имам застапувано две училишта во Македонска Каменица, а судерни интереси таму нема, бидејќи основачот не е ниту Обштината, Делчево, ниту Советот на Обштината. Правно, ова ќе го докажам на сите нивоа и во сите институции. Изјави Драган Маневски.